12 пензија имам. Е, како да останем тебе? Само на пола се фаќа ваше задавачки, струја, тие некои работи. А што после се тие пари ќе направиш? 24.000 е пензијата, али више со обзиром кога купувам. Порано, пред 5-6 години кога зедам, више топ. Стасо. Не стасо, скапи живота, скапа е храната. Брашани гладујат и млади умираат. Видите на плакатите 50 години, 40 до 60 тук. Тоа е од напрегнат живот, од стресови, од немање пари. Нема заработувачка и да работат малце и зимаат. Шо се 10.000, 15 деца за ова време? Шо се? Плата ли е тоа? Треба да работат двајца, ако се сотрудници, па така нешто од нешто, иначе принцип не може. Кој што знаат и фабрики веќе ги отворија, знаат да како да платят зима. Може да споредите, не знам, од каде? Социјална помош, нема ништо такво. Пари нема, чекам пензија. 62 години сум, уште малку чекам пензија. Иначе од 2003 година сум вак. 12 години сум вак. Бог да чува да не доеш на таква ситуација, иначе ќе те натера ситуацијата да се снаоѓаш. Знаеш како викаат за нас, за сиромавите, вика сиромав човек е жив ѓавол. Ако дојдеш ќе се снаоѓаш. Е така, нема да купиш нешто за носа. Ја немаш, ќе си купуваш. Ја имам една шема на исхрана, на пример, по овие лебариве што имаат храна. Денес како е 20 денара кифлата, утре е 10 денара. А па третиот ден како кало е 5 денара. Значи три такви кифли ќе си купиш за 15 денара ќе го поминеш денот. Таква е ситуацијата во државата, е таква, катастрофална. По најмртов град, помртов град од Велес дали има? Дали има од Велес помртов град? Видите, Сибило. Искрено, поштено за мене и за дедото има. Али кој е не е вработен, тешко да е изонет. Тешка е ситуацијата, ама ќе се подобри. 2000 зимам сега, буткам некако струја вода, тоа е шудка. Кај стигнува 7000 рачуни струја вода, кабловска, тие прво да ги смирам, па после ако има за мене, ме здрави. Се гледа по облекот, што сум облечен, си носам од ќерките. Дали што ми има пензија? Таа стасуја само за колку можеме да преживееме. А фазла, да ви кажам, да ако мислиш нешто да купуеш, одма кинеш од нешто да купиш. А иначе тие пари се малку, како да ви кажеш, дали и за пензионер, дали па за помлада фамилија која што е. Кој што ја гледам, имам ќерки с детоството. Тешко е. Да, ја колку што рачунам, би требало да биде не дека 500 евра, бар 500 евра да биде. Кој што ги има во Европа 1000 евра, кај нас да биде 50%, 500 евра. Со 500 евра може да се помине некако. Стандардите кои што постојат кај нас во државата, велиме дека јас имам некоја си плата со која што може да си има достоинствен живот, меѓутоа, веќе стандардите во однос на тоа што значи достоинствен живот, како тој треба да изгледува, изгледа се многу ниски. Значи, веќе луѓето не одат на еднаш барем на одмор, затоа што не стигнува платата. Не може да отидат на викенд во текот на месецот, затоа што не стигнува платата. Според мене, платата не може да ги задоволи, освен основните потреби на човекот, ништо повеќе. Што Велес беше индустријски град во времето на бившите југовесловенски простори и се затворија многу фабрики. Едноставно, луѓето и младите немаат што да живеат. Значи, го нема оној истиот начин на заработка како порано. Значи, истиот фабрики и така натаму. Луѓето не се научени да работат земјоделие, како што работат, да речеме, луѓето во Струмичко или пак негде во Кавадарачко, или пак не се занимаваат со туризам, затоа што не е традиција тоа на градот. Традиција се работи во фабрики, сега се отвараат некои си фабрики, каде што луѓето работат за 8 или 9 илјади минимална плата, која што е, за мене не е плата, тоа е некој джепарац.